За околу 1400 болни, немоќни и изолирани од регионот. Гласањето почнува утре. Кај сите нив дома ќе дојдат членовите на избирачките одбори и ќе им дадат шанса да го искористат своето гласачко право. Според бројот на пријави, најмногу пријавени болни и немоќни за гласање има во Делчево 250 и во Пробиштип 200, а најмалку 15 во Карвинци. На овие избори има пријавени и 62 лица кои се во изолација поради COVID-19. Во Општинска изборна комисија во овие денови работи во полна барија и моментално сите работи кои што се предвидени во работата на Општинска изборна комисија се во полн тек и се одвиваат со сите пропишани рокови и упатства од страна на Државна изборна комисија. Така да во период што престои, работата на Општинската изборна комисија се повеќе и повеќе се интензивира. Значи, овој Карвинци е подготвена за престојните локални избори кои ќе се одржат со недела на 17 октомври. Другите работи тековно си течат и се е во ред со сега. За разлика од гласањето во недела, утре нема да се користат така наречените фингер апарати. Овие ќе се користат исклучиво само за денот на гласање, значи оние кои што гласаат дома и ковид изолација, исто и во КПД Штип, значи апаратите не се користат за гласање. Таму се користи традиционалниот спреј и ламба. Така оди гласањето, процесот на гласање. Сите останати, околу 166.000 гласачи, своето право на глас ќе можат да го искористат во недела. Ќе се гласа за 33 кандидати за градоначалници и 58 советнички листи на 368 избирачки места.